Оваа година конференцијата прераснува во дводневен конференциски настан и се надеваме на поголемо регионално присуство оваа година, бидејќи и место на случување ќе биде центарот на градот и новиот хотел Мериот. Конференцијата ќе се одржи на 13 и 14 октомври, а темата овој пат е фокусот повторно на луѓето, нивната ангажираност и продуктивност и потребните компетенции за идните лидери и таленти, за да успешно ги водат компаниите кон постигнување на подобри бизнис резултати. Поврзувањето на темата оваа година со економските резултати, повторно сметаме дека е атрактивно за сите видови на менаџмент, пред се за извршниот менаџмент, за да видат од многу искусни предавачи кои доаѓаат дел од корпоративни, со корпоративни искуства во менаџмент со човечки ресурси, како што се од Римац автомобили од Хрватска, KLM од Холандија. Потоа ќе имаме и спикери за лидерство, како што е Стив Кокрам, Бране Грубан од Словенија, Стив доаѓа од Англија. Ќе имаме и други предавачи и исто така и од нашите најзастапени покровители во секоја година, а тоа се универзитетите кои имаат програми за менаџмент. Така да оваа година исто така ќе ги имаме Економски факултет Љубљана, Шефилд од Солун и Американ коледж, кои со свои предавачи, професори, исто така ќе не носат кон теоретските новитети на оваа професија. Колку години е всушност овој сектор за човечки ресурси застапен во Македонија, особено кај компаниите, и како придонесува за нивниот развиток? Станува збор за следење на трендови во менаџментот генерално. Значи, ако вие сакате да застапите модерен менаџмент во компанијата, мора да ја имате застапено и оваа професија, односно гранката на менаџмент со луѓе, со човечки ресурси, бидејќи на крајот крајните извршители на сите идеи, прво генератори на идеи, но потоа извршители на активности се луѓето. И доколку луѓето не делуваат во правец на остварување на стратешките цели на компаниите, на организациите, тогаш не може да се претпоставува дека ќе бидат успешно реализирани плановите.